Денес, недела, 13 јули 2025 година, имаме 15-тина пожари на отворен простор. Од нив во овој момент најсериозни се три пожари, од кои што прв ќе го кажам пожарот во аторот на село Николич во општина Дојран, кој што се одвива подолго од една недела. Рано наутро со дејство започнаа екипи на Национални шуми со поддршка на локалните пожарникари од Валандово, Ѓевѓелија, со поддршка на Доброволното противпожарно друштво од Дојран. Исто така на нив и помагат и четири пинцгаури на Дирекцијата за заштита и спасување, кои што се управувани од припадници на ЕБР со поддршка на пожарникари од Кавадарци кои што се наоѓаат на водните топови на овие возила. Утрово, како поддршка на лицата кои што гасат од земја, го пуштивме едниот ер трактор амфибија на Дирекцијата за заштита и спасување, кој што има носивост од околу 3 тона вода, полни вода од Дојранското езеро и на тој начин неговата ефикасност е значително зголемена, бидејќи во кратки временски интервали фрла прецизно вода онаму каде што таа е најпотребна. Од неодамна, како поддршка на ер тракторот и на силите на земја, се приклучи еден голем армиски хеликоптер со ведро од 3 тона. Верувам дека со сите овие сили, во најмала рака овој пожар значително ќе биде успорен во текот на денешниот ден. Останатите пожари кои што исто така се активни и, би рекол, непријатни за гаснење, се пожарот кај село Крушје Велешко, кој што изби денес, како и пожарот кај село Локвица на територијата на Македонски број, кој што изби во текот на денешниот ден. Овие два пожари имаат потенцијал да бидат тешки за гасење.